со кој лице Мицковски зборува за патриотизам, откако ја остави државата без соодветна опрема за справување со пожари. Лани Мицковски ветуваше целосна ревизија и модернизација на системот за противпожарна заштита. Она што гледаме денес е целосна деградација на тој систем. Наместо нови возила, владата на ВМРО-ДПМНЕ за 7 милиони евра набави службени мобилни телефони. Наместо нови противпожарни авиони, вработување на пилоти, владата на ВМРО-ДПМНЕ патриотски потроши милиони на приватни авиони, хотели, морска храна, папаја и манго. Наместо вработување на пожарникари, владата на Мицковски составува списоци во штабовите на ВМРО-ДПМНЕ за вработување во државните институции. Каков е тој патриотизам, ако за една година со прст не си ја мрднал да ја одбраниш државата од огнената стихија во која изгореа околу 20% од шумите и пасиштата? Каков е тој патриотизам, кога во две години во пожарите животот го загубија 70 луѓе? Не е патриотизам да ги оставиш луѓето сами да се справуваат со пожарите. Тоа е предавство.